Бебешкиот плач не престана да се слуша на гостиварските простори ниту во пандемската година што ја оставивме зад нас. Наталитетот го победи ковидот, барем судејќи по бројот на новороденчиња со кои Гостивар ја заокружи 2020-та, и тоа вкупно 583. Споредено со 2019-та има намалување, но тоа не е поврзано со актуелната состојба, туку е тренд кој трае изминатата деценија, велат лекарите. Споредени бројките од 2020 сме имале општо 583 раѓања, а 2019 имавме 622 раѓања, што во сушност би значило дека со 39 раѓања сме помалку од 2019 и 2020. Тој тренд продолжува постепено од година во година да паѓа, но земајќи го предвид каква година поминавме на пандемијата, мислам дека бројот не е драстично намалено. Значи, сепак можеме да констатираме дека ковид кризата не е причина за намалувањето на бројот на раѓањата. Пандемијата внесе многу промени во работењето и функционирањето на гинеколошко-акушерското одделение, со оглед на задолжителните протоколи за заштита од коронавирус. Од неодамна, брз ковид тест е задолжителен за секоја родилка пред да се изврши породувањето. Ние моравме да се придржуваме на тие протоколи, а тоа не беше толку лесно да се, пошто прв пат се соочуваме со таква пандемија, светска пандемија, која општо взето и не ја знаевме во суштина што точно излегува од неа, немавме доволно информации, но лека полека, од ден на ден почнавме да ги сваќаме посериозно тие работи и да се однесуваме попрофесионално кон пациентките. Сега моментално ние веќе располагаме со тестови, која секоја една трудница, значи, пред носење во операционна сала имаме брзите тестови, порано ги немавме тие тестови и не можевме да дознаеме, може да се чека 3-4 дена за да дознаваме дали пациентката е позитивна, а сега за 15 минути добиваме таква информација, што во сушност значи дека ние сме посигурни при секоја манипулација со таква пациентка или пак кога има таква симптоматологија, ние сме брзи во резултатите. Евиденцијата на гинекологија во гостиварската болница покажува дека лани 267 од раѓањата биле со царски рез, додека 316 спонтано. Шест родилки се израдувале со близначиња. Во првите две недели од новата година во Гостивар се родиле 13 бебиња.